Субвенционирање на плати на етничка основа или поттик за вработување на ранливите групи. Што подразбира јавниот повик на Агенцијата за вработување за субвенционирање на платите на малите и средни компании, согласно мирките и програмите за вработување, каде меѓу останатите категории е наведена и ромската етничка припадност. Директорката на Агенцијата за вработување на Република Македонија, Билјана Јовановска, вели дека ова не одредува кој ќе биде применна работа, туку дека се прави за да се поттикнат ранливите групи, меѓу кои ромите, за да се вклучат во мирките за вработување. Нашите јавни повици, значи, се наменети за сите невработени лица, но велиме дека ги поттикнуваме ранливите категории да се вклучат во оперативниот план, во активните мерки и политики, во сите, не само во субвенционирањето на плати, а ромите секаде во светот се таргетираат како една од најранливите категории на граѓани и се мотивира нивно вклучување на пазарот на труд од нивна страна. Значи, јавниот повик е кон невработените лица. Компаниите треба да исполнат само три услови, како што се редовна плата на платите, да работат со добивка, освен во случај на некоја инвестиција, и да не го намалуваат бројот на вработените. Не е спомнат ниту еден друг критериум кого и како да вработуваат компаниите, објаснува Јовановска. Но зошто во овој случај треба да се издвојуваат ромите, кога членот 32 од Уставот јасно одредува дека секому под еднакви услови му е достапно секое работно место? Секогаш било дека ромите се потешко вработлива категорија. Не станува збор дека ако се вработи ром, дека ќе се дискриминира било кој друг. Не е тоа точно. И исти се финансиските средства. Меѓу другите ранливи категории кои се вклучени во мирките на Агенцијата за вработување се и поранешни затвореници, бездомници, поранешни корисници на дрога, луѓе без документи, самохрани родители и сите останати кои се повикуваат да аплицираат.